22 јануари 2018 година. Утрински негативни температури во Лазарополе -5, Маврово 6, потоа имаме -4 степени на Ѓуриште и така натаму. Во текот на утрешниот ден ќе има умерен пораст на дневните температури, а во текот на наредните денови дневните температури ќе имаат пораст. Значи ќе се движат некаде 9, 10, 11, 12 степени, а утринските температури и натаму ќе бидат негативни. Ќе има појава и на локална магла. Денес најсилен ветер имаше во Гевгелија во 11 часот, 94 километри на час. Близу 100 километри на час. Значи, температурите постепено ќе се покачуваат во текот на денот. Не наеднаш, туку во вторник 7 степени, па потоа во среда 9 степени и така натаму.